Каква е состојбата со дезинформациите и пропагандата во нашата земја? Ке бидам груб на старт на прашањето, никаква е. Состојбата е многу лоша. Јас судам и по реакциите, например, на граѓаните, нови отворени контактни програми и така натаму, реагираат на нешто што е недокажано, непотврдено и така натаму. И мислам дека, прашувајќи се каде се лоцираат изворите на продуцирање на невистини, на лажни вести, на пропаганда и така натаму, за овде на нашиот македонски мал простор, можам да констатирам со, како се вели оне, со право на грешка, дека меѓу најголемите генератори за пласирање на лажни вести, лажни информации, еден вид политичка, би рекол партиска пропаганда, се токму штабовите на политичките партии, бидејќи мислам дека од авион се гледа врз основа на информациите што се пласираат во јавноста од нивните пресконференции, изјави и така натаму, дека тоа се подготвува, дека се пакува. Еве, последните примери, да бидам малку попластичен, на партијата во опозиција, опозицијската партија, лиферуваше две кампањи за потекло на имот и не знам за што беше другото. Толку потраја 2-3 дена, немаат ни докази, ништо. Но мене друго нешто ме загрижува. Тоа е фактот што на такви обвинувања не реагираат институциите, не реагираат правосудните органи, обвинителството не реагира. Ако станува збор за криминали, за нечесно стекнат имот, за не знам, илјадници и милиони евра обвинувања дека некој направил злоупотреба и тоа завршува со изјави или со, на портпаролите или со пресконференција на лидер на партија, значи ние сме едно атрофирано информативно обштество, таа смисла зборувам. Тогаш што е потребно да се надминат предизвиците со кои се соочуваме, а што ги носа дезинформациите и пропагандата во контекстот во кој што вие зборувате? Според мене и професијата што е ве цел живот сум ја, нели, сум, со која сум се занимавал новинарството, новинарството е одговорно. Медиумите, пред се, редакциите на највлијателните медиуми, на етаблираните медиуми, на мејнстрим медиумите, но и на новите портали кои држат до себе, мислам дека тие се главната алка во обштеството за демаскирање на лажните вести, за демаскирање пресе на изворите на лажните вести, бидејќи и јас како консумент или сите граѓани, кои главно се информираме, се, генерално се информираме преку, ги читаме на словите, не навлегуваме во темите, во содржината и така натаму, примаме се здраво за готово, мислам дека медиумите имаат одговорноста. Но за жал, одамна веројатно не е направена анкета за рейтингот на медиумите, но мислам дека не се реакциите на граѓаните нема да бидат многу попозитивни отколку што рейтинг му дават на пример на судството или на целиот тој правосуден систем, многу ниско. Значи, одговорноста е на редакциите, одговорноста на редакциите да прашуваат за секоја информација што за која има индикации и се сомневаат дека нема подкрепа, дека лебди во воздух, дека чисто политичко или партиско обвинување, дека треба да побараат додатни информации, да истражат, да прашаат во институциите и така натаму, а башка и самите институции на обвинување за така големи криминали или девијации во општеството треба да реагира. Тоа значи ние сме општество и држава практично со атрофирани институции и со таа квалификација, за жал, ќе кажам нешто денеска и за македонското новинарство, за многуте лажни профили, лажни вести и така натаму. Ги амнестирам овој пат и во оваа пригода социјалните мрежи, бидејќи таму учествуваме ние како граѓани. Можеме што сакаме да напишеме, но затоа има медиуми, затоа има институции.